Крајно граѓаните се тие кои ќе одлучат кој ќе ја добие поддршката и кормилото да го води овој град и не смееме да дозволиме да бидеме уценети од владата дека доколку не победи нивниот кандидат нешто нема да функционира. Тогаш сите треба да го впериме прстот во владата која не уценува, која не насочува кон политички избор, која ни вели дека ако политичката волја на граѓаните е спротивна, ние ќе ја казниме. Значи, владата сака да каже, ако го изберете кандидатот на левица, ќе го казниме тоа. Ќе ве казниме вас, пак ќе живеете во смет. Не заплашуваат со моменталната состојба на Скопје. Е, затоа владин кандидат, затоа што владата во овој изборен процес претставува деструктивна сила. Владата не претставува надеж, не претставува отвореност, не претставува избор, туку таа претставува наметнат терет на нашите гласачи за време на овие избори. Владата успеа овие избори да ги наметне над нашите граѓани како домашна задача која треба на одреден начин да ја направат, а доколку не ја направат ќе бидат казнети.